Почитуван премиер, почитуван министер за транспорт и врски, почитувани претставници на Бехтел и НК, почитувани претставници на Надзор, почитувани претставници на амбасадата, американска амбасада, почитувани медиуми. Од денот на потпишувањето на договорот со Бехтел и НК, јавното претпријатие за државни патишта формира посебен тим за спроведување на овој договор. Од денот на потпишувањето, заедно со претставниците на Бехтел и НК и заедно со претставниците на Надзорот, работиме интензивно со реализација на проектната документација. Успеавме да имаме одлично темпо за геомеханичките испитувања на сите траси: Битола Прилеп, Тетово Гостивар, Гостивар Бојкочан. Истовремено, веќе имаме подготвени елаборати за експропријација. Дел од тие елаборати веќе се доставени кај Бирото за вештачење, каде што сите институции што се инволвирани, државни институции што се инволвирани за експропријација, работат со интензивно темпо. Истовремено, веќе при крај сме да доставиме и урбанистичките проекти за Тетово Гостивар, Гостивар Бојкочане и истовремено и за Прилеп Битола. Затоа и денеска сме тука, заедно со премиерот, со министерот за транспорт и врски, со претставниците на Бехтел и НК, на овој ден да почнуваме и со градежните работи. Бидејќи неколку пати рековме и денеска ќе потврдувам дека овој проект е историски проект, каде што ние, како јавно претпријатие, како Министерство за транспорт и врски и влада, ја заокружуваме патната инфраструктура во Република Македонија. Нема веќе да градиме по 5 километри годишно, но ќе градиме по 23 километри годишно. Ви благодарам.